Изјавувам дека функцијата председател на Република Северна Македонија. Изјавувам дека функцијата председател на Македонија. Ќе ја вршам совесно и одговорно. Ја вршам совесно и одговорно. Ќе го почитувам уставот и законите и ќе го штитам суверенитетот. И ќе го штитам суверенитетот. Територијалниот интегритет. Територијалниот интегритет. И независноста на Република Северна Македонија.